Денови ги делат граѓаните од крајниот исток допуштањето во употреба на експресниот пат Штип-Кочани. Уште пред Нова година ќе возат поубав и безбеден и побрзо ќе стигнуваат до Штип, Куманово, Скопје, но и покрај љубопитноста од кога ќе можат да ги насочат своите возила во новата траса, највисоките претставници на владата од овој сектор сѐ уште не го знаат, односно не го утврдиле датумот кога ќе се пресече црвената лента. Инаку за граѓаните на Кочанската котлина, особено за бизнис секторот, експресниот пат е од исклучителна важност, бидејќи ја забрзуваат и олеснуваат комуникацијата со поразвиените и поголеми градови и стопански центри во државата. А токму тој сегмент е еден од најбитните за подинамичен развој на неразвиениот исток. Од друга страна, ќе се растовари фреквенцијата по постоечките магистрални патишта кои минуваат низ населените места. Инаку граѓаните кои во голем дел се зависни од патувањето во повеќе насоки, отворено се прашуваат кога одговорните ќе ја подобрат патната инфраструктура кон Берово, Делчево и другите општини, особено кон границата со Бугарија, која е меѓу најлошите во државата. Посебно проблематични се делниците од Кочани до Македонска Каменица и од Виница до Обозна, поради честите и опасни одрони.